Музеот Теракота со поддршка од локалната самуправа на Виница го реализираше овогодишниот проект Еднаквоста во фокусот, чија цел е поголема вклученост и едуцирање на лицата со посебни потреби. Во рамки на одбележувањето на меѓународниот ден на лицата со посебни потреби, во основното училиште Гоце Делчев се одржа завршна свеченост на која беа представени реализираните активности од проектот, а во што беше вклучен и дневниот центар од Виница. Во рамки на проектот се организираа повеќе работилници и посети на културни и археолошки знаменитости во општината и во регионот, како и други придружни содржини. Оваа година нашиот проект беше наречен Стара архитектура. Целта беше значи да направиме фотографии со лицата со посебни потреби од дневниот центар во Виница. Фотографиравме на повеќе локации во неколку села во виничкиот регион, поточно во селото Блатец и Липец и во Виница. И денес е завршниот дел, значи од ова. Имаме направено поголем број на фотографии кои ги направија тие лица. Изложбата е со продажен хуманитарен карактер. Значи сите оние што ќе купат, значи помагаат во да се донираат овие средства за оно што ќе им биде потребно во дневниот центар. На изложбата Стара архитектура беа представени 30 на фотографии од стари градби во виничкиот регион. Освен тоа, децата со посебни потреби од дневниот центар ги представија и своите рачно изработени новогодишни честитки, сувенири и подароци кои имаа продажен карактер. Општина Виница активно е вклучена во грижата и подобрувањето на условите за лицата со посебни потреби, за што беше најавено дека поддршката ќе продолжи и во иднина. Пред недела дена подпишавме проект со институцијата Инклузива, значи веќе во петок почнуваме со првата работилница, а тоа е полесен пристап за лицата со попреченост до јавните информации, до информациите на веб страните кои што ги има нашата општина и до сите други информации, се со цел за да можат по-брзо и по-ефикасно да ги дознаат своите информации или информациите оние кои што се случуваат во нашата општина. На свеченоста по повод завршницата на проектот Еднаквоста во фокусот со забавно музички точки настапија ученици од основното училиште Гоце Делчев од Виница. Исто така, се представи и танцувачката група Dancers United МК од Виница, која на неодамнешниот меѓународен надпревар за танчери со посебни потреби што се одржа во Полска, го освои првото место.